Се очекува оваа недела во Тирана да се сретнат премиерите на земјите од Западен Балкан, јави Топ Ченел. Во четврток се очекува да се одржи средба во формат ретрит, што е во рамките на иницијативата Отворен Балкан. Се очекува премиерите да разговараат за исполнување на договореното, на изминатите средби на оваа иницијатива, додава телевизијата. Секако дел од разговорите ќе бидат и состојбите во регионот, особено случувањето на северот на Косово. Местото избрано за оваа средба е еден од неодамно отворените хотели во центарот на Тирана.